Сега продолжуваме со она што треба да го слушнеме многу добро за нашето здравје, поготово за карциномот на дебело црево, кој е многу чест. За жал мораме тоа да го истакнеме. Наш гостен, примариус доктор Дане Неделковски, специјалист по општа и дигестивна хирургија. Добро ви утро и добре ни дојдовте и убаво е да слушнеме. Не е убаво да болеста воопшто, меѓутоа можеме да ја спречиме сигурно со навремени прегледи. Тоа претпоставувам дека е така. Сигурно како доктор вие ќе ни дадете многу повеќе совети токму за ова за што ќе зборуваме ова утро. Добро, Повели Ренче. Добро утро, докторе, и од мене ве представи Слободанка. Ви благодарам ова утро што сте заедно со нас и сте дел од нашата утринска програма Добро утро секој утро. Тука сме секогаш да даваме корисни совети за нашите гледачи. Карциномот на дебело црево, за жал, е еден од почестите состојби, односно типови на карцином кои што се јавуваат кај човекот. Еден од првите, туку вие кажавте, прв во абдоменот. Би сакала за почеток едно корисно прашање, корисна информација до нашите гледачи, а тоа е кои се најраните симптоми на оваа болест и кога веќе станува алармантно, кога е потребно да се јавиме на доктор? Најрани симптоми нема. Нема, значи има суспектни симптоми кои што може да го наведат пациентот да се јави на лекар, а лекарот да се посомнева дека можеби пациентот со оглед на годините, на возраста и на симптомите кои што се суспектни да го прати на понатамошни испитувања, да се докаже од и многу симптоми кои што се присутни кај во почетните стадиуми на дебелото црево, на карциномот на дебелото црево, се симптоми кои што се наоѓаат и кај икс други болести во абдоменот. Карциномот на дебелото црево, како што рековме, завзема епидемиски размери денеска во светот, поготово во развиените земји, и затоа се обрнува големо внимание од индустрискиот развој, од загаденоста на човековата околина, која денес се смета на прво место како ризичен фактор. И има, сега треба да разликуваме, значи има еден процент од 20-30% кој што има фамилиарна оптеретеност. Значи генетски наследно, така? Тоа е еден тип генетски фактор во прашање, тоа е еден тип на карцином, и другиот тип е почестиот е спорадичен тип на карцином. Не баш заради тоа што никој не знае кого ќе го фати и како, дали ќе добие карцином на дебело црево, треба да се мисли и да се испитува на тоа. И најчесто, бидејќи дебелото црево е завршено црево, завршен орган на дигестивниот тракт, кој што не е многу популарен меѓу луѓето, и луѓето се мислат, се устручаваат да се јават на доктор, на пријатели да ги кажат симптомите, и се губи тој златен период кога може да се открие болеста и успешно да биде лекувана. Ке може ли да споменеме сепак некои од симптомите кои што кога веќе мора да се јавиме на доктор? Тоа е најчесто абдоминален дискомфорт, значи човекот до тогаш си имал одредени навики. Си имал редовно јадел, пиел, се до тоа, и сега одеднаш редовно излегувал по голема нужда. Да. Сега одеднаш почнуваат да се јавува некаков дискомфорт, да се јавува надуеност на мевот, нередовни столици, наизменично проливи со запек проследени, така грчеви, некои неодредени. Тоа се све неспецифични симптоми. Сега во поразвиената фаза на стадиумот на болеста може да се јави крварење во столицата. Секое крварење во столицата треба да биде крајно сериозно сватено и расчистено до крај, расчистено на што се должи. Дали се тоа хемороиди, анални фисури, перианални промени, дали се тоа дивертикули, дали се тоа полипи, дали се тоа други промени на дебелото црево, бидејќи дебелото црево е долго 2,5 метри и можни се повеќе состојби кои што може да доведат до такви
крварење, некои се крвни ангиодисплазии и така, крвни сплетови. Значи сепак овие состојби, овие симптоми да не се занемаруваат, туку веднаш да се јават и да се, како кажавте, да се побара совет од доктор. Да се занемаруваат и најчесто не се ни присутни. Најчесто не се ни присутни. Затоа се препорачува, бидејќи е најоптеретен старосна група на луѓе се после 50-та година, 60-та, 70-та, како напредува староста, така и зачестеноста на појавата на карциномите се зголемува. Може да се јави во многу помлада возраст, меѓутоа поретко во овие. Затоа се препорачува да се прават така наречени скрининг испитувања, односно скрининг колоноскопии, кој што може да се добие преглед, представа, да се види каква е состојбата на дебелото црево од внатрешна страна. Така. Доктор Неделковски, вие ни доаѓате од Општата болница Невромедика. Би сакала да ве прашам во контекст на ова каква е дијагностиката, односно кои се прегледи се потребни да се направат кај пациентот доколку се сомневате или да се дијагностицира карцином на дебело црево? Реков пред малку дека треба да се препорачува скрининг после 50-та година. Колку пати? Значи на секои 5 години на здрави луѓе. Тоа е само во однос на возраста. Така. Ако треба и почесто се прави по препорака на доктор, интернист или хирург, се прави и пред операција и после операција и така. Со колоноскопијата може да е дијагностичка метода и терапеутска метода може да биде. Најчести во тие возрасти, најчести се полипите, кои што може да бидат поединечни, мали, минорни, може да бидат на широка база и се смета дека полипоза која ќе се јават повеќе полипи, повеќе од 5 полипи, еден од нив ќе малигнизира. Процесот на малигнизација, така наречен процес на карциногенеза, почнува од врвот на некој од полипите и затоа со колоноскопија, додека е во прашање полип, може да се отстрани. Ако е поголем, ако е папилом, ако е поголем полипот, може да се исто отстрани во неколку наврати и понатака треба да се повторува, ако се работи за повеќе полипи, треба да се повторува колоноскопијата согласно мислењето на докторот кој што прави колоноскопија. Постои така наречена фамилиарна полипоза која треба да се прати и да се донеси да се направи проценка и да се донеси право време за операција, затоа што порано или покасно фамилиарната полипоза завршува со карцином. Некој од тие полипи обавезно малигнизира и така има и фамилиарна состојба, друга така наречен Линчов синдром, кој што се зафатени и други органи, постапката е иста. Значи едноставно пратење се со цел да се открие туморот во рана фаза, во ран стадиум, во лечебен, кога е пациентот во лечебна состојба. Сега, да кажеме дека постојат 4 стадиуми на болеста, со подстадиуми, и болните што ги интересира и што знаат. Обично знаат имам тумор, дали е раширен или не е раширен. Друго, болните не знаат дека има 4 стадиуми со подстадиуми, тоа ТНМ, класификација и така дале. Тоа е веќе стручна работа. Меѓутоа, болните треба да знаат, значи, сето ова што го збориме сега, треба се прави за да се открие од првиот до третиот стадиум, кога болеста не е раширена. Она е раширена, ова што го кажавме сега со полипите, тоа е кога на еден полип на врвот, тоа е нулти стадиум. Значи, имаме и нулти стадиум, меѓутоа на врвот на полипот има малигни клетки. Има малигни клетки кои ако не се третираат на било кој начин, на време, они продолжуваат да се множат и за разлика од нормалните клетки кои што се размножуваат, си имаат свој живот и по процес на изумирање, апоптоза, си умираат нормалните клетки. Малигните клетки, они
не умираат, него они само едноставно неконтролирано се множат. Сега, за процесот на карциногенеза е друга работа и друго зборење. Убаво објаснивте, разбирливо објаснивте за нашите гледачи, баш тоа ни е и целта, нели, да бидеме, да ги информираме и да ги едуцираме за овие прегледи кои што спасуваат живот. Така се диагностицира, значи, како што кажавте, карциномот на дебелото црево. Она што е важно е третманот и терапијата. Се лекува, кажавте, во почетна фаза, доколку се. Лечењето може да биде ендоскопски, со колоноскопот, во раниот, во нултиот, минарниот, првата фаза, првиот стадиум, и нултиот стадиум да се лечат ендоскопски. Меѓутоа, вториот стадиум, кога веќе туморот продира во субмукозата и кога почнува да се шири, бидејќи во субмукозата има крвни и лимфни садови, најчесто малигните клетки, кои што се неконтролибилно размножуваат, неконтролирано се размножуваат, продираат најчесто во меѓу клетките и во меѓуклеточниот простор продираат во лимфните јазли. Така да имаме зафатеност на лимфните јазли прво во субмукозата, па 1, 2, 3 прв стадиум, па втор стадиум, па трет стадиум кога се и регионалните лимфни жлезди зафатени. Тоа е она што пациентите обично не го знаат. Они знаат расширене, не е расширен. Операбилен, не е операбилен. Операбилен е и четвртиот стадиум, кој што има А, Б и С подстадиуми. Меѓутоа, до третиот стадиум е стадиум кога може туморот со лимфаденектомија, со вадење на лимфните жлезди, успешно хируршки да се лечи. Успешно, значи немаме... А додека четвртиот стадиум, тоа е стадиум кога имаме дадено далечни метастази во далечни органи, тоа е најчесто кога се работи за колоректалниот карцином во црниот дроб, и тогаш се вади туморот, иако е 1-2 метастази може да се извадат. Тоа е А стадиум, после може да даде метастази во белиот дроб, ако има и во други органи, значи тоа е Б стадиум, тоа е веќе расширен стадиум, и С стадиум, кога имаме расширување меѓу органите, дисеминација, расширување, тоа е карциноза во мевот, кога практично третманот е палијативен. Не може радикално да се хируршки лечи. Лечењето понатаму се сведува на хемотерапија, имунотерапија и така. Да. Значи, сепак, она што е најважно се превентивните прегледи, честите контроли, кажавте, според возраста на 5 години, ако е потребно и почесто. Каков е, докторе, животот на пациентите со карцином на дебело црево? Само да кажам дека не е доволно колоноскопија да се прави. Значи, луѓето треба да си бидат сам на себе со свој лекар. Сам свој доктор. Треба ризичните фактори, факторите на ризик, ја спомнавме човековата околина, загаденоста, затруеноста, еве сега внатре, патувајќи сега навака, тоа е невозможна мисија онде да се помине ако немаше полиција. Значи, тоа све углавном кај нас од Европа, од поразвиените земји ни ги потфрлаат овие дизели кои што исфрлаат канцерогени субстанции, недобро согорување. Тоа е масовно. Гледате, слушате, Скопје е еден од најзагадените градови во светот. Текао Шангај, текао Нью Делхи, текао Бомбај, значи се бројуваме во тие земји, со ни се споредуваме. Се споредуваме со Данска, кај што северните земји, кај што регулативите за загаденост на воздухот, екологистите, па има партии зелени кои што се на власт, кои што донесуваат одлуки, прописи и така дале. Тоа е она што сакам да го потенцирам, што се однесува до што не зависи од пациентите. Сега од самите пациенти има работи кои што зависат, кои што треба да си ги регулираат редовно. Тоа е превенцијата, веќе влеговме во така. Тоа е во превенцијата, да си ги регулираат тежината, редовно да спортуваат секој ден по 30 на минути, некои основни атлетски и гимнастички вежби. Или колку може, така.
или прошетки за можем. повозрастните. Тоа се препорачува. Имаме луѓе кои што тежат енормно и тоа ќе ти каже не ми смета, разбираш. Не може да носиш 40-50 килограми повеќе да имаш, а да не ти смета, разбираш. Значи, сепак да резимираме, бидејќи мора веќе да завршиме со разговорот. Здравиот начин на исхрана, спортувањето и колку што можеме да одиме на планина, да го избегнуваме овој загаден воздух. Помалку да се јаде, повеќе да се вежба и да се јади здрава храна. Ево ти осомничени се и овие многу луѓето, па и кај нас сакаат да јадат месо и она сирово месо, црвено месо, здрави месо, баш тие меса, значи во својот процес на метаболизирање имаат низ продукти кои што се канцерогени. Ви благодарам. Мораме овде да го Уште еден фактор само да спомнам, кој што е многу битен за појава на карциномот на дебелото црево, на кој што се обрнува внимание, треба да се обрнува, секој човек треба да обрнува внимание, а тоа е редовно празнење на дебелото црево. Реков на почетокот дека е дебелото црево 2,5 метри и дека на дневна база, значи јадиме на дневна база, треба и да се празни дебелото црево. Тоа е она што луѓето обично не сакаат да го зборат, што не сакаат да го спомнуваат, меѓутоа мора да се води сметка дека нема, кога е во прашање живот, нема срам. Нема отстапки, така е. Ви благодарам, докторе, за гостувањето. Ви посакувам убав ден. Ќе ве ослободиме сега да се вратите на своите работни обврски. Беше тоа примариус доктор Дане Неделковски, специјалист по општа и дигестивна хирургија, кој што ни доаѓа од Општата болница Невромедика во Скопје.